Не стривнуваат пожарите во Делчевск. Три нови пожари гаснеа вчера пожарникарите од територијалната противпожарна единица од Делчево, од кои најголем беше оној кој избувна кај местноста викана Баја Степе помеѓу селата Стар Истевник и Разловци. Пожарот е ставен под контрола денес во попладневните часови, а во неговото гаснење, освен територијалната противпожарна единица, учествували уште 70 на лица, вработени во јавни институции. Помош на гасначите пристигнала и од екипи од Македонска Каменица и Пехчево, а голема била и помошта на Регионалниот центар за гранични работи Исток од Делчево, која што редовно вршила превоз на гасначите на лице место на настанот. Пожарот е на Шумско-стопанска единица Средна Обозна, каде што гори ниска и висока борова шума. Моментално во гасењето на пожарот се уклучени екипи од јавното шумско предпријатие Голак Делчево, исто така и од шумското предпријатие од Пехчево, од територијалната противпожарна единица од Делчево и Македонска Каменица, и со координација со локалната самоуправа ангажирани се и други гасначи, и тоа од јавното комунално предпријатие Бригаденица Делчево, како и од школите кои се на територија на општина Делчево, односно служители од овие институции. Денеска се ангажирани повеќе луѓе, околу 50 луѓе, активно работат и надаме се дека пожарот ќе го стават под контрол. Освен во Разловци, полни раце работа пожарникарите имали и во други делови од Делчевско. Вчера имавме турбо работа, Вирче, местено викано Могила, 50 до 60 декари дабова шума, пожарот е изгаснат, имавме една интервенција кај Стар Монопол, Таушарско Мало, запален ендек од газдите на магазинот, да го исчистат ендекот, и фатило мегата на кај зградата и има изгорено еден кубик материјал, греди 20 на 20, луѓето не пазат, не се внимателни, треба на друг начин да си го откланат тој материјал отпаден, да си го товарат со трактори, да си го извезат на депонија, дека има одредено место, а не да палат. Последниот пожар кој избулна на територијата на општина Делчево е класичен пример дека се работи за подметнат пожар. Истиот избулнал на неколку места истовремено, што е доволен доказ дека во неговото подметнување прсти замешала човечката рака. Она што исто така боде очи во рамки на гаснењето на пожарите е тоа што според информациите на надлежните служби, во неколкуте пожари кои избувнаа на територијата на општина Делчево, немало речиси никаква помош од страна на локалното население.